Од понеделник Општина Штип ќе објави оглас за продажба на градежно земјиште. Околу 35 парцели од предвидените ќе бидат за изградба на куќи со почетна цена од 1 евро за метар квадратен со различна површина, почнувајќи од 400 за најмалата до 500 метри квадратни за најголемата. Важно е да се напомене дека овие локации за куќи не се дел од проектот за млади брачни парови до 35 години, но доколку се продадат, сопствениците истите можат да ги пријават како дел од проектот, со што би ги користеле бенефициите, секако согласно законските услови. Освен за куќи, ќе бидат понудени локации за изградба на станбени згради и лесна индустрија. Имаме две локации за бензински пумпи во Драгоево и Криви Дол, потоа згради во населба Пребег, во населба Баби, хотелски комплекс кај Бања Кежовица, каде што една локација веќе беше продадена. Потоа на продажба ќе бидат шест парцели предвидени за станбени згради во населба Сењак, седум други спроти старото нервно одделение. Понатаму на продажба ќе се понудат локации за три деловни објекти во Туртел, тоа е кај место викано Стари Бунари, и во Македонка и во Балканска имаме по една локација за индустрија. Што се однесува за локации за куќа за млади брачни парови, Општина Штип ќе понуди околу 1200 парцели на три локации, и тоа 100 парцели во населба Три Чешми, кај клучката на патот Кочани Струмица 800 парцели и 200 во населба Баби. По добивањето на документот за пренамена на земјиштето, општината ќе објави оглас за продажба на локации за куќи за млади. Ние како Општина Штип сами работиме проектната документација, значи не ни ја работи Министерството за транспорт и врски, сами ја финансираме и мора да кажам дека нашите проектанти се веќе готови со проектна документација. Чекаме уште некои работи да ги заврши Министерство за земјоделие во делот на трансформација на земјиште од земјоделско во градежно. Онаму каде има пасишта да ни ги дадат исто така да биде градежно и ако има некоја концесија, бидејќи таму нема трајни култури, концесија да биде, значи, укината и на овој начин ќе дадеме шанса од септември натаму да градат и во Три Чешми, значи двете големи зони, а третата, рековме, во населба Баби. Граѓаните преку медиумите ќе бидат информирани за датумот на објава на огласот, условите и датумот на лицитација.